Според Законот за работните односи, работничката која го дои детето и по изминувањето на отсуството поради бременост, раѓање и родителство, започнала со работа кај работодавачот, има право на платена пауза во текот на работното време за да го дои детето. Во Законот за работните односи е предвидено дека паузата може да се одреди дури по 2 часа работа и најдоцна 3 часа пред крајот на работното време.